Многу луѓе ме прашуваат: „Добро, што е тоа гешталт?“ Па еве, гешталт е германски збор кој не може буквално да се преведе на македонски јазик со еден збор, но најблиску е објаснувањето како целина, целовитост, значи целина составена од повеќе делови, конфигурација или нешто во таа смисла. А што тоа значи? Тоа значи дека во гешталт терапијата работиме со клиентот, но истовремено ја земаме во предвид и околината во која живее. Значи, личноста и околината во која тој живее ги гледаме како една целина, бидејќи личноста влијае на околината, но и околината истовремено влијае на личноста. Тоа е слично како оној символ кинески, стар символ кој го знаеме сите, јин и јанг. Црното влијае и го обликува белото, но и белото истовремено го обликува црното. Па може да размислите како средината влијае на вас и како вие влијаете на средината. Најдете го својот гешталт.